Македонскиот центар за европско образование во рамки на акцијата финансирана од Сивика Мобилитас, трансфер на знаење за политиките на Европската Унија за намалување на разликите меѓу граѓанските организации од Скопскиот и другите региони, објавува јавен повик за аплицирање на мали локални иницијативи до 30.800 денари на граѓански организации за граѓанско учество со ЕУ вредности на локално ниво. Крајниот рок за аплицирање е 30 септември 2015 година. Овој повик е насочен кон граѓанските организации кои што се активни на локално ниво и целта е овие организации да преземат некои иницијативи во три тематски области, конкретно во областите судство и темелни права, социјална политика и вработување и политика за конкуренција. Значи, некои локални иницијативи кои што ги презеле локалните организации и на локално ниво би вклучиле други чинители и би предизвикале некој импакт на локално ниво. Значи би предизвикале поширок интерес кај локалната заедница. Да, да. Бидејќи се овие специфични теми, нашата организација како организација која што работи на темите на ЕУ интеграција и процесот на европеизација на нашето општество, сметаме дека имаме специфични знаења од овие тематски области кои што се и стратегиски области на нашата организација и дека овој повик претставува добра можност за трансфер на знаења за политиките на Европската Унија. Од граѓанските организации сметаат дека овој повик е отворен пред се за организациите кои се понови во секторот, бидејќи повикот е можност да се стекнат со знаења и вештини од стручни лица. На нас како граѓанска организација ни изгледа интересно, но мислиме дека пред се би требало да е супер можност за мали организации или организации кои допрва почнуваат, затоа што преку самата иницијатива ќе добијат можност да имаат обука директно од Македонскиот центар за европско образование и на тој начин да се професионализираат во една од овие области. Еве, денеска една од присутните организации од Куманово беше организација на жени претприемачи, што мене лично ми претставуваше огромно задоволство да видам дека постои таква организација или слични такви граѓански движења. Така да, мислам дека граѓанскиот сектор би требало да искористиме можноста повеќе во начин на градење на сопствените капацитети, за да можеме понатаму да работиме на вакви теми. Повикот е наменет за сите граѓански организации регистрирани на територијата на Република Македонија во период не помал од 2 години од денот на објавувањето. Времетраењето на иницијативите е 9 месеци.